The eighth wonder of the world is in Macedonia. In Macedonia there is a wall that is 12 meters high, built of huge blocks of stones. And once it was kilometers long. It's the wall of stacked stones near the village of Bogoslavec. Здраво живо, јас сум Димче, добро дојдовте во уште едно моје видео. Овој пат ве носам да го истражиме ѕидот зад мене, односно ѕидот редени камења. Една од најголемите атракции на овој простор и можам да кажам слободно едно од светските чуда, затоа што овој ѕид, кој што е висок 12 метра, некогаш бил долг 10 километри и представувал една значајна бариера која што ја изградиле луѓето. Ајде одиме доле да го снимаме одблиску и да ви кажам некои работи за ѕидот кои што јас ги истражив и дознав, а ќе ви бидат многу интересни. Полека шимнуваме некај ѕидот. Што гледате, околината е преубава. А благословени сме со убава природа. И самата прошетка од ѕидот, иако напорна, е премногу убава. Видите. Така да секој што сака да истражи, сака да осети некоја возбуда, некоја мала авантура, го препорачувам овој мистериозен ѕид, кој што личи како да е изграден од џинови. Ајде да одиме полека некај џидот. Ајде. Еве го луѓе ѕидот, значи нашето светско чудо. Околу ѕидот се водат полемики, највеќе од македонските научници, кои што тврдат дека ѕидот е направен од природата. Меѓутоа тоа не е точно. Голем број на геолози кои што јас лично сум ги донел на ѕидот потврдуваат дека овој ѕид е направен од луѓе. И тие кажуваат дека е направен од луѓе затоа што овој ѕид е направен од варовнички карпи, а варовнички карпи нема никаде на друго место освен на самиот ЗИД. Кој што можете да видите, ѕидот е премногу прав за да може да биде направен од природата. Иначе овој ЗИД е стар и јадници години и тој се уште ја задржува формата. Тој некогаш бил долг и 10 километри и кој што кажав, има јасни докази дека е направен од луѓе затоа што е направен варовнички карпи и тој во некогаш бил прекриен со малтер. Подоцна ќе ви го покажам тој малтер со кој што бил измачкан ѕидот, што е уште еден доказ дека овој ЗИД е направен од луѓе. За ЗИДот не се знае многу кога е направен. Мештаните кажуваат дека од секогаш бил тука тој ЗИД, но кажуваат за негово уништување од страна на НАТО највеќе, дури изнесување на цели камени блокови со хеликоптери на кои што они биле сведоци. Од овој ЗИД, за жал, сега има останато само делови, односно овој дел сега што го гледате, и уште еден дел во продолжение во некоја должина од околу 300 метри. Иначе тој е висок 12 метра и како што кажав, представува едно наше светско чудо. За ЗИДот има легенда дека е направен од ѓаволот, односно дека ѓаволот и Бог се кладеле, дека ѓаволот може да направи ЗИД за една ноќ. И кога тој почнал да гради и кога Бог видел дека ѓаволот ќе стаса да го изгради ЗИДот до зората, тој разбудил некој петел да пее порано и така ѓаволот не успеал да го заврши ЗИДот и на тој начин бил оставен. Меѓутоа таа е фабрикувана приказна со
тоа го подкрепувам со тоа што из ваков зид има во централна Германија и за тој зид во централна Германија исто така тој зид се нарекува ѓаволски зид и има истата приказна за таа кладба меѓу Бог и ѓаволот, што нели е малце симптоматично на две различни места да има иста приказна, што кажува дека таа приказна е измислена од ист центар, односно некој кој што сака да не тргне од вистината. А вистината е дека овој зид го направиле луѓе од некоја претходна цивилизација, како што кажав, ќе кажам уште стопати, овој зид е направен воровнички карпи, а воровнички карпи нема никаде во околината, како што може да видите од снимката. А меѓутоа толку околу зидот, околу тоа што е направен и кој го направил, важно е дека е тука, дека представува едно наше светско чудо, една наша атракција, кој што ние сите треба да си ја цениме и да си ја промовираме. А зидот е оддалечен 3 километри од селото Богословец и е на непристапен терен. И за секој што сака да го посети, препорачувам да биде во добра психофизичка состојба, да си носи храна и вода и да тргне да го посети зидот, затоа што, верувајте, има многу пешачење до зидот. Кога што гледате, зидот е преубав. Исто така тој некогаш представувал енергетски објект, затоа што самиот зид се протега на енергетска линија и се наоѓа на иста линија со рудникот Алшар, пирамидата Островица, гробот на Александар и пирамидата Ртањ во Србија. Значи сите овие објекти се наоѓаат на една иста линија, на таа линија која што зидот ја одбележува. Драги луѓе, тука се наоѓаме под зидот и сега имаме една молба на сите вас, затоа што знаете дека за овој зид се водат полемики дали е природен, дали е вештачки. Мојата теорија, кој што знаете сите, е дека е направен од луѓе, затоа што е направен варовник, пак ќе потсетам, но ова подрачје нема варовник. И уште една потпора за мојата теорија е тоа што околу зидот се гледа дека тој е покриен со малтер. Што гледате тука, еве дел од малтерот, ја видите. Ова е многу стар малтер, премногу стар малтер, кој што може да видите. Ова тука стои, гледате се, значи се гледа дека целиот зид бил покриен со некој вид на малтер. И сега јас имам желба да земам дел од овој малтер. Се гледа дека е малтер. Значи очигледно овој зид бил заштитен со малтер, да земам дел од овој малтер и да го однесам на истражување, за да се утврди составот на овој малтер, да знаеме со што бил прекриен овој зид. Ако се докаже дека овој малтер е направен од луѓе, што очигледно дека е направен од луѓе, ако ставиме вода, ова ќе се стврдне. На некој начин ќе докажеме дека овој зид бил направен од луѓе, од некоја претходна цивилизација и дека на овие простори имало живот многу повеќе од колку што сите ние мислиме. Па така, луѓе, ќе ми треба помош од сите вас да се соберат средства, да се испрати ова во странство и да се испита една за секогаш. Може да видите, целиот зид бил некогаш покриен со тој малтер, меѓутоа староста на овој зид е многу јадници години, но тој малтер е толку јак што уште има остатоци. Видите, нагоре има остатоци, секаде има остатоци тој малтер. Затоа, ајде да се уклучиме малку во дебатата, да истражиме од кој материјал е овој малтер. Ево, малтерот, значи го зимам и го носам со мене и ќе чекаме сите заедно резултати и да видиме или некој начин да им ги затнеме устите на сите слуги на паразитите. Ви благодарам што бевте со мене на уште една моја авантура. Овој пат од зидот наречен Редени камења. Ви благодарам на сета поддршка, претплатете се луѓе, следете ме. И секако да си ги цениме нашите работи што ги имаме, посебно овие
светски реткости или светски чуда се гледаме во некое мое наредно видео.